news and music from Macedonia with your host Boško Rajčovski-Palisarski. Почитувани слушатели, добродојдовте на македонска радио програма ОРО Македонско, која што можете да слушате 24/7 секоја недела наплатна со нова програма. Ке можете да ме најдете на YouTube и Facebook како ОРО Македонско. За сите ваши информации, сугести, критики или коментари, телефонирајте кај мене Бошко Рајчовски Пенистерски 810-335-5552 или пишете ни на имейл rajchovski@gmail.com. Јас и мојата колешка Анета Коруновски, Парис, ви посакуваме на расположение и ве покануваме. Ајде сите сплотено да го водиме ОРО-то Македонско. Драги слушатели, добродојдовте на македонската радиопрограма ОРО Македонско, која можете да ја слушате 24/7, ќе одите на YouTube или Facebook, ќе напишете ОРО Македонско Чикаго. За сите ваши сугестии, критики и коментари, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552 или на имейл brajchovski@gmail.com. Кажете им на вашите најблиски и ајде сите да се фатиме на ОРО-то Македонско. Од името на нашиот редакцијски колегиум ви посакуваме пријатно расположение со македонскиот мелост, како и одбран интервјуа од политички, црковен и културен настан. Но најпрво следуваат најнови вести од изминатите 7 дена со нашата колешка Фиданка Танаскова. Слушајте не. Уште еден нов духовен храм на Македонската православна црква Охридска архиепископија, манастирот Светопреображение Господово во Крушево, во чија изградба придонесимаше и трагичната македонска поп звезда Тоше Проески, беше осветен пред голем број верници. Чинот на осветувањето го изврши архиепископот Охридски македонски господин Стефан во сослужение на повеќе архиереи. По долги години е исполнета една света обврска и големата желба на Тоше и Крушевчани, па беше осветен овој убав духовен храм. За заштита и рехабилитација на богатото природно и културно наследство на Охридскиот регион, владата ќе ги спроведува препораките што ги даде УНЕСКО. Ќе бидат задолжени Хидробиолошкиот завод од Охрид да подготви приоритетна листа за заштита на растителниот и животинскиот свет во езерото, додека Заводот за заштита на спомениците да подготви што и како би се доградувало и надградувало во стариот дел на градот. Некои охриѓани кренаа глас и се против таквата одлука, наведувајќи аргументи. За најдобра жена овоштар за 2023 година во Република Македонија е прогласена Каролина Волчевска од Ресен, која во најовоштарскиот крај во нашава земја постигнува многу успеси. На манифестацијата Преспански јаболкобер и овој пат присуствуваат многу берачи на јаболка и многу гости, а ке заврши викендот со голем концерт на площадот во Ресен. Дојран оваа туристичка сезона имало околу 100.000 ноќевања. Обштината била задоволна од посетеноста на домашните и странските гости и веќе се во подготовка нови програми и содржини кои ќе им се нудат на посетителите. Од Скопје до Лјубљана по 4 години пауза полета првиот авион на компанијата Визер. Од Скопје до Лјубљана ке се лета во среда и недела за само 1539 денари. Во атарот на битолското село Новаци, на 50 метри подалеко од јаловината од рудникот Суводол, а на површина од 57 хектари, е изградена најголемата приватна сончева електроцентрала во Републикава, која сега е и најголема на Балканот, а ја градеа домашни фирми. Ова електроцентрала ќе произведува струја доволна за 30.000 фамилии. Инвестицијата била тукашна и изнесува 40 милиони евра. Продолжуваме со вестите. Имаше повеќе преписки, обвинувања и разни изјави на бивши и сегашни високи представници од ВМРО-ДПМН. За прв пат се јави преку радиоврска од Будимпешта и екс-премиерот Никола Груевски, откако подпреседателот на ВМРО Александар Николовски рече дека Груевски ги направил измените на кривичниот законник, за кој веќе има многу критики и дискусии, и зашто беа донесени преку ноќ, а со нив ќе бидат застарени доста кривични дела и ќе куртулат многу имена обвинети за криминал и злоупотреба на функцијата.
Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски кажа дека УСБ и два значајни документи лани им биле дадени на Тала Џафери, Али Ахмети и некој трет. Одма демантираа и Џафери и Ахмети дека добиле такво нешто, исто и Груевски, велеки, оти ако ги правил измените на законот за него, тогаш ќе ги направил за сите предмети за кои го гони власта, а биле вкупно 9 на број. Меѓутоа, Николовски пак кажа, оти поседувале докази дека Груевски бил мешан во носењето на измените во кривичниот законник, кои ги доставил до три лица. Необична капка пукна во Републичкото собрание, кога одговорницата, пратеничката од ВМРО-ДПМНЕ е Дафина Стојановска, се налути, обвинувајќи го вице-премиерот Бојан Маричич, дека испреќал бакнежи и намигнувања. Велејќи, цитирам, како не ти е срам, бакнежи и намигнувања само по дома да си праќаш Лига Феден, на што личи ваквото однесување. И председателот на ВМРО Христијан Мицкоски го обвини Маричич за примитивизам, оти било срамно сексистички напади од вице-премиер. Пратеници од оваа партија побараа оставка од Маричич поради недоличното однесување кон пратеничката. Вице-премиерот Бојан Маричич демантирал дека испрекал некакви пораки на Дафина, нарекувајќи ги обвинувањата како недостојни и ниски лаги, и велејќи оти таа им нанела срам на пратениците, посебно од низината партија. А повторно се одложи во Охридскиот суд процесот што се води против адвокатот Тони Менкиновски, кој е обвинет зошто поставил знаме со македонското сонце од Кутлеш во центарот на Охрид, и тоа за време на празникот Водици во јануари. Судењето не се одржало поради болест на судијата, а не се појавиле ниту представници на Министерството за внатрешни работи. Адвокатот Менкиновски, кој инаку ги застапува македонците од Бугарија пред Судот за човекови права во Страсбур, изјави дека неговата цел е да се извојува победа, за да го вее слободно знамето од Кутлеш секој македонец кој го смета за свое културно, историско и национално наследство, вели адвокатот. Тој има подршка од многу свој народ. Меѓутоа, тој ги знамења се веат низ нашава земја и со територијални аспирации кон Македонија. Ама ете, за македонското знаме од Искона се води судски процес. Предлог законот за амнестија кој брго го усвои владата е веќе во собранието. Доколку биде изгласан, тогаш од 2114 затвореници, 286 лица ќе биле целосно ослободени, додека делумно ослободување ќе имале 996 затвореници во Републикава. Летово се дозволило отворање на нови видеолотарии, односно три нови онлайн коцкарници во партнерство со државната лотарија. И од албанската опозиција го посочија Груби дека бил директно поврзан со коцкарскиот бизнис. За уцени рекет во затворот Идризова се зборува овие дена. Според едни искази, двајца командири од затворот му дале мито од 4000 евра на затвореник за да ги преместил нив преку врски од Идризово во Министерството за внатрешни работи, а тој лежал во затвор заради некои предходни такви измами. Меѓутоа, истиот што е обвинет се пожалил на телевизија дека баш него го малтретирале командири и други затвореници и му барале рекет. Директорот на Идризово реколот истанувало збор за нати дајми, за борчови и за недоразбирања по долго време. Следи блокот информации на повеќе теми. Регионот на Преспа е големо еколошко богатство и е дом и на уникатен природен животински растителен свет, како и на разновидно богато културно наследство. 10 години тамо постои мрежа на невладини организации Преспанет, кои се многу посветени за зачувување на природното и културното наследство, и то од трите држави кои газдуваат со Преспанското езеро – Македонија, Грција и Албанија. Интересна сцена. На 10 годишнината Преспанет организираше на тромегето на границата Македонија, Грција и Албанија во срцето на Преспанското езеро, кога со три бродчиња, едни крај други, активистите, држејќи се за раце, ветија дека заеднички ќе ја продолжат работата за да се зачува природата и да запре исчезнувањето на Преспанското езеро. Во Полошкиот Тетовско-Гостиварски регион имало се помалку земјоделци, се помалку производи, а во многу села и стока не се чувало, бидејќи немало кој да работи и во фармите и на нивите, зашто младите заминале на запад. Така се жалат постари земјоделци, велејќи оти, например, во селото Долно Палчиште, кое важело за земјоделски крај, немало сега од каде да се купи ниту литар млеко. Во Маврово, Ростуши и пошироко кон Шарпланина се појавиле многу мечки,
па од општината бараа да се прогласела вонредна состојба. Мечките влегувале во приватни куќи и дворови, што веќе станувало се поголем проблем. Се вели оти на подрачјето на Националниот парк Маврово би требало да има 70 на мечки, меѓутоа сега нивниот број бил и до 160. А радиопрограма Воро Македонско продолжува со својата долгогодишна незаменлива и многу успешна мисија во афирмирањето на македонскиот јазик, име, историја и музика на северноамериканскиот континент и надалеку во светот. Еве благодарение и на разбирањето, помошта и добрата волја на Алек и Димитар. Тие се собственици на двете познати компании од Чикаго, Track Partner Incorporation и на Infinity Track Sales. Станува збор за успешни компании во бизнисот со камиони. Па вие, драги наши, секогаш кога сакате да купите камион нов или со поминати километри, побарајте ги Алек и Димитар, чии компании ќе ви помогнат и кредит да земете. Уште неколку информации. Во Битола неделава се одржа Интернационалниот фестивал на филмската камера, кој е прв и најстар фестивал во светот, што е посветен на кинематограферите. Битола беше препон со стотици гости со познати филмски имиња од Македонија и остранство. На 42-иот фестивал Брајка Манаки се прикажа 70 филмови, а беше отворен со домашниот филм «Домајчинство за почетници» во режија на македонско-австралискиот автор Горан Столевски. Овој филм е и македонски кандидат за Оскар. Годинашен лауреат на најзначајната награда Златна камера 300 за животно дело е Питер Бежу, кој има добиено и Оскар. Според една статистика, македонците се наоѓале на 18-то место во светот, колку кафе било испиено по глава на жител годишно овде. Значи, нашиве во просек испиле по 3 килограми и 600 грама кафе. Меѓутоа, финците кои се на прво место испиле поблизу 10 килограми. Во Штип се одржа традиционалната пастрмајлијада, па 50.000 гости уживале во познатата пастрмајлија, како и во добрата музика и забава. На оваа манифестација била подготвена джиновска пастрмајлија од страна на петмина мајстори, долга над 2 метри и широка повеќе од 1 метар. Еве тоа беа информациите за денес од овде од Стариот крај. За радиопрограма Воро Македонско, која постои над половина век на северноамериканскиот континент. Драги браќа и сестри, ценети наши македонци, драги слушатели и пријатели, почитуван колега уредничи и водител Бошко Рајчовски-Пелистерски, на сите вам, Фиданка Танаскова ви посакува добро здравје, добра мисла, убаво расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Кога мислев дека среќа не оставила, тогаш код небо дојде мојата Анита. Кога мислев дека среќа не оставила, тогаш код небо дојде мојата Анита. Фала Боже што ми даде да ја пронајда, јас без неа не би можел век да векува. Анита, Анита, душа ке те носам, ради да ми опиваш. Анита, Анита, каде и да одам, срце да ми Шаге те носам, ради да ми опиваш. Анита, Анита, каде и да одам, срце да ми Сега
Dragi slušatelji, Pendarovski vo živo se javlja od Obedinetite nacije da slušni me. Politički, ekonomski ili kulturološki. Ние мора да действуваме заедно во интерес на мирот, стабилноста и просперитетот на сегашните и идни генерации. Алтернативите на диалогот меѓу нациите се застрашувачки, а секое одлоговлекување повторно ќе не соочи со истата закана, со тоа што цената што тогаш ќе треба да ја платиме ќе биде далеку повисока. Дами и господа, војната во Украина креира состојба на обшта непредвидливост и кризи кои меѓусебно се поттикнуваат, особено во снабдувањето со храна и енергенти. Недостатокот од храна ги загрозува најсиромашните и се заканува во многу делови од светот да предизвика хуманитарни катастрофи со незабележани магнитуди. Даваме целосна поддршка на напорите на генералниот секретар за враќање во сила на договорот за извоз на украинско жито преку Црното море, затоа што е целосно неприфатливо храната и енергијата да се користат како оружје за остварување на воени или политички цели. Паралелно со напорите за мирно разрешување на конфликтите, необходно е удвојување на напорите за реализација на милениумските развојни цели 2030-та. Самитот, одржан пред неколку денови во рамките на овогодинешната генерална дебата, е чекор во вистинска насока, но круцијално е зборовите да бидат преточени во дела. Неразбирливо е во третата деценија на 21-виот век милиони луѓе да немаат пристап до елементарните човекови потреби. Каков ќе биде нашиот авторитет како политички лидери кога зборуваме за демократија, за човекови права и просперитет, доколку во исто време милиони луѓе немаат пристап до вода за пиење, до храна или до образование? Почитувани, глобалната солидарност не е нова идеја или концепт кој треба посебно да се елаборира. Доаѓам од Скопје, главниот град на Северна Македонија, кој пред точно 60 години беше погоден од катастрофален земјотрес. Скопје се крена од пепелта благодарение, помеѓу останатото, и на глобалната солидарност. Ние научивме на потешкиот начин што значи подадена рака во неволја. Катастрофалниот земјотрес во Турција во февруари оваа година не натера повторно да се навратиме на суштината на хуманизмот. Ранливоста пред природните катастрофи, но и исконската потреба на човекот да им помогне на послабите и на страданите. Никој од нас не знае што носи утрешниот ден, но знаеме дека со сите предизвици ќе се соочиме далеку поефикасно доколку ги користиме механизмите кои веќе ги имаме изградено. На таа линија потребно е далеку порешително да ги адресираме проблемите на климатските промени. Тие промени не препознаваат и не признаваат граници. За ефикасен одговор е апсолутно критична заедничка акција. Се разбира, останува потребата од решавање на старите проблеми со паралелно адресирање на новите предизвици, иако некои од нив, како лажните вести и сајбер заканите, се веќе дел од нашите животи. Некои други пак, иако се од понов датум, како вештачката интелигенција, на пример, веќе предизвикуваат крупни промени во нашите животи. Никој не треба да има сомнеш дека без заеднички пакт за еднината, ниту една земја или група на држави нема самата да понуди и имплементира одговори на овие предизвици.
акцентираше својата приврзеност кон принципите на мирот, продлабочената регионална соработка и решавање на отворените прашања по пат на диалог. Од 91-та отворихме процес на внатрешно демократско созревање преку афирмација на правата на етничките заедници до највисок можен степен и негување на културата на диалог при решавање на проблемите на внатрешен план, но и во односите со соседите. Го прифативме компромисот како начин на решавање на проблемите, не како израз на слабост, туку напротив, како израз на самодоверба дека сме способни да ги заштитиме собствените интереси без да ги повредиме интересите на останатите. Година председаваме со ОПСЕ, најголемата регионална безбедносна организација, во време исполнето со предизвици без преседан, но и во такви услови настојуваме да ја задржиме релевантноста на организацијата, тргнувајќи од темелните принципи од повелбата на ЈУЕН и завршниот акт од Хелсинки. Остануваме меѓу најголемите промотори и на регионалната соработка во Југоисточна Европа. На почетокот споменав дека стравот од иднината е веројатно најдоминантното чувство во светот денес. Меѓутоа, тоа не сме да биде прифатено како нормална состојба. Пред нас, политичките лидери овде собрани, стои обврската, тоа чувство на страв, да го замениме со надеж и верба за поправеден свет. Почитувани слушатели, го слушнате излагањето на председателот Пендаровски во Обединетите нации. Да кажем и тоа дека председателот беше присутен минатата сабота, септембар 23-ти, на банкетот во Чикаго во организација на организацијата Македонија 2025. Ја имав таа чест да бидам на овој банкет, се видов со председателот, му понудив да направим интервју, ми обеќе после вечера. Но тоа не се случи, може би предосетјаше дека едно од прашањата ќе му биде поставено, цитирам: кога јас не би бил председател, јас би се иселил. Затворен цитат. Тоа беше едно од изјавите на председателот пред 2 години. Господ напомош, председателе. На банкетот зеде своје обраќање и Златко Андоновски, кој е тренер на женската фудбалска екипа на Соединетите Американски држави. Браво, македонец, тренер на женскиот државен тим на САД. Да го слушнеме неговото излагање. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Kia for Motor Company, телефон 630-986-5000. Ај
sede Makedonci na noze, dosta je doze da molče, ime to sveto da go vrati ime. A mi vrčenem da gi isprati ime. Ajde Makedonci na noze, dosta je doze da molče, ime to sveto. Драги слушатели, ги направим интервю со председателот на Македонија 2025, Майк Запировски. Майк, много луѓе ме прашуваат, што значи тоа Македонија 2025? Ти ме објасниш, what's me? We are hoping to build a stronger nation. We are really focused on making Macedonia more prosperous and to have the Macedonian people stay in Macedonia and not to have a brain drain. Океј, вечерва заедно со председателот Пендаровски имавте многу убав банкет. Дали сте задоволен од резултатот со се ова што се одвиваше денес? Ова беше прекрасно. Much better than any expectations. It was just fabulous night from Macedonians from all over the world. Океј. Остануваат уште 2-3 години да биде 2025. Што ќе стане тогаш? Ќе почнеме од нова прат. We start all over again. А што станува денес во Македонија? Ја гледате ситуацијата каква е? Ситуацијата не е многу добра. Не е лоша, но не е добра. And that's why we have to make it better. Сите дипломати така зборуваат. Вие сте еден од тие дипломати. No, but it has to get better. People are leaving the country. That's not good. Океј. Майк, ви честитам за се ова што го правите. Каму како вас да се родат уште 2-3 мајковци, како што рече жената, you are the most mother, you are God, you are everything. Thank you, Mike. Благодарам многу, and we love Macedonia, and we are committed to making a stronger nation. Благодарам многу. Од каде си родом, не ми кажа? Молам? Од каде си родом? From who are you? Од Скопје. Од Скопје? Мајка ми од Тетово, тато ми од село, близко од Тетово, ја од Скопје. Окей, браво, thank you. Почитувани слушатели, сте запреметили дека во последно време има доста преписки меѓу Груевски и Мицкоски. Ќе пробаме да извадиме извадок од емисијата Тешки муабети да слушниме. Пред себе сакал да изразам благодарност на Македонија 2025 за признанието и исто така, сакам да кажам, ќе ми представува огромна чест и задоволство да го примам ова признание. All of us here represent or promote our country in so many different ways. We have different platforms, we have different opportunities. And whether we know that or not, we should represent it. I want to share a short story of a moment that changed how I approached to do so. 23 years ago, 2000, I arrived in the United States to play soccer professionally in Wichita, Kansas. And after one of the games, we had a post-game party, and my wife had a conversation with two young ladies, and
the conversation was about Macedonia. They didn't know much about our country. And she was so passionate when she talked about it, and so enthusiastic. I mean, she spoke with so much love. And when the conversation ended, I said, somewhat jokingly, like, you're not gonna, the world is not, it's not gonna make any difference to the world. The way you spoke to these young ladies. And she said, it sure won't make any difference to the world. It will make a huge difference to these two young ladies. And ever since, I made I've tried in every opportunity that I had to represent and promote our country, whether it's a meeting, a simple conversation, a press conference, a speech, or anywhere else. It will take all of us at every moment. I want to thank Macedonia 2025 for recognizing those efforts, and I want to thank all the support from you guys, not just in the good times, but in the tough times as well. And I want to thank you all and wish you all the best and enjoy the rest of the night. Thank you. Колко мудрости, много път, една най-важна и първа. Може би си мокен денес, но за утре никой не знае. Времето и околностите постоянно се менуваат. Додека птицата е жива, яде мравки. Но кога ке умре, мравките я ядат нея. От едно дърво може да се направят милиони кибритчиня. Но само едно запалено кибриче може да изгори милиони дърва. Затоа, никого не го маловажвай, подценувай и повредувай. Може би си мокен денес, но едно запомни. Времето е много помокно от тебе. Simpatična i me merodi u sve polična.
Почитувана македонска јавност и непочитувани колеги од мнозинството кои што повторно ја силувате демократијата во ова собрание. Срам за Македонија. Уште еден голем срам за Македонија е ова што ќе се случи денес. Најголемото зло во Република Македонија е токму ова собрание, каде што повторно ќе кажам, се гласаше председател со две раци, каде што се носеше срамна промена на името, со насилство. Што правите сега? Повторно ја силувате демократијата и правите амнестија на криминалот. Амнестирате криминалци. Амнестирате луѓе кои што се огрешиле пред законот, кои што го пљачкале државниот буџет. Заре мислите дека со неказнивоста и со застарувањето на делата, дека некој ќе заборави што се случувало и дека после ова нема да има истраги по други членови? Мислам дека дебело се лажете и дебело грешите. Овој ден станува јасно. Ова се мрачни денови во кои живее Македонија. Меѓутоа, јасно како бел ден е. Две работи се јасни. Првата е дека Социјал-демократскиот сојуз на Македонија и Демократската унија за интеграција јасно знаат какви криминали имаат правено. И втората работа е дека јасно знаат дека заминуваат од власт. И на овој начин се обидуваат да си го спасат криминалот, односно да ги спасат овие што треба да седат од оваа страна на парламентот. Меѓутоа, нека не забораваат овие пратеници од владачкото мнозинство. Дека ова ќе помине. За неколку месеци ќе бидете во опозиција. За неколку месеци овие што седат од оваа страна ќе имаат три пати на ден топол оброк, а вие ќе можете да им носите храна и други работи. Треба да се засрамите од ова што го правите. Погледнете се сите во очи. За ова ли дојдовте на власт? За ова ли дојдовте на власт, прашајте се уште еднаш. За да ја манипулирате македонската јавност, да ја крадете. Ова не е ништо друго. Ова не е никаква демократија, туку класичен пример на автократија. На крај на мандат, во услови кога имаме еден тежок случај, морбиден случај на онкологија, на овој начин да се протнуваат измени во кривичниот законник. Па каде во Европа имате кривичен законник на кој што вие се повикувате да го согласувате законодавството? Има ли некаде кривичен законник на Европската унија? Нема такво нешто. Секоја држава си го уредува тоа на свој начин. Па сте напишале таму во предлогот дека вие со европско знаменце, нели вие европска коалиција, поревропска коалиција, со европско знаменце и овој да го носите закон, сте напишале дека има потреба од ургентност на носење на законот. Ургентност. Да, точно е дека има ургентност затоа што има раст и на криминалот и на корупцијата. И вие сте свесни за тоа. Јас само сакам да ги прашам овие колеги тука пред мене што седат од владачкото мнозинство. Дали се согласуваат да има амнестија, односно намалување на казните за сторителите од модуларната болница? Или за оние што беа директно вмешани во случајот со Беса Транс, меѓу кои и неколку министри се вклучени за здравство, за внатрешни работи и така натаму? Токму за злоупотреба на службената позиција. Па имаме мртви луѓе и вие тоа денеска ќе го гласате. Јас не знам со кој образ утре ќе се појавите пред граѓаните и ќе барате нивна подршка. Само сакам да предупредам наследниве последици. Со носењето на овој закон ќе се зголеми криминалот и корупцијата. И тука да немате дилеми. Стимулацијата на криминалот и корупцијата се прави во моментов преку законите. Очигледно не се одговорни тие таму што се поставени на позиции, туку тоа го правите вие тука преку законите. Зошто? Затоа што со неказнивоста, односно со обидите за застарување на делата, вие им кажувате, па луѓе, можете да крадете колку сакате. Јас сум Стојановски Благој Четуше, а вие слушате македонска радиопрограма ОРО Македонско. Најнова националистичка псовка. Што ми се патиш?
народ излегувавме со голи градива. А сега со Голгас. Ако се земе предвид цената, секоја кошула личи на лудачка кошула. Е, нема ништо по-трагично, бе, отколку да те најдат насмејат. Е, штета, бре, што динарот не го правевте од текстил. Барем ќе можеме да го употребуваме како митка. Слушате македонската радио програма Оро Македонско. 7 дена, 24 часа, ќе одите на Facebook или YouTube и ќе напишете Оро Македонско. Секоја недела со нова програма. За сите информации телефонирајте кај уредникот Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552 или на имејл brajchovski@gmail.com. Ние персоналот на Оро Македонско ви посакуваме пријатно расположение со Орото Македонско.
raz kraj tebe, molam srce da ne prepukne. Vreme kini pomine, mladost kini ovene, drugi neko i nike ljubi me. Ako bevme zajedno, nemaše da žali me, za se što ednaše si reko. Уште една епизода на Тешки моменти, четврта епизода поред, трета сезона Тешки моменти, како што најавивме претходно и на сајт вечерва, ќе имаме водено вклучување на екс-премиерот и лидер на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Господине Груевски, добро вечер и добро дојдовте во студиото на Инфомакс, макар вака и виртуелно. Добро вечер, поздрав до вас и поздрав до сите што не следат вечерва. Веднаш, и на текаде. Веднаш да започнеме со прашањата, со темите. Вечерва подпредседателот, актуелниот подпредседател на ВМРО-ДПМНЕ Александар Николовски на медиумите предаде едно USB, во едно интервју предаде USB за кое тврди дека се содржани измените на кривичниот законник, кои што наводно вие сте ги напишали и сте му ги предале на Али Ахмети и на Талат Џафери. Благодарам за прашањето, дознав за тоа попладнево. Имаше некој обид тоа да го демантирам преку медиумот кој што практично го прави интервјуто, се слушна со новинарот Васко Попетрски, за жал тој немаше во моментот техничка можност да го изведи тоа, па со обзир дека и вашиот медиум покаже интерес, еве на овој начин да одговорам. Да, слушнав, го видов тоа нешто како најава, што оди дека некако USB, и наводно таму стоел истиот закон кој што сега поминал на парламентот. Значи, како да ви кажам, тоа е како бел лист хартија со нешто напишано, не го искуцамо. Не постои такво нешто. USB може да направи секој. Можам јас да ја направам за 15 минути. Може било кој човек да направи за 15 минути и да каже ова е USB тоа што го прати Гриевски и така. Тоа се некои удбашки методи, некои работи што сум изненаден, што ги гледам од луѓето со кои што толку многу години се работував, кои што во овој период треба се многу пофокусирани да ја слушат оваа влада. Владата требаше оддамна да падне. Ја беа зрели за паѓање уште во 2020, а од тогаш до сега уште многу пати. И не знам зошто се занимаваат со овие глупости, кога цел народ знае дека на USB што и да напишете, можете да кажете ова USB од Александар, од Никола, од Рајко, од Петко. Чудно, многу чудно. Такво нешто не постои. Значи, секој може на USB на компјутер да си го крсти Никола Груевски и да рече ова USB од Никола Груевски и содржината во него.
Значи, и уште една работа важна. Ако веќе јас сум го нарачувал сето тоа, предпоставувам ке сум го нарачувал за сите мои, како се викаат, предмети, а не за еден предмет, како што е во случајот. Така што, прилично, прво, не можам до ден денес да разберам зашто тргна во една ваква операција, на еден брутален напад од мене. Имам некои предпоставки, и тоа не можам со сигурност да кажам. Прво, мислам некои да не им подметнува, да не ги уваже, не го исклучувам и тоа. Варијанта исто така дека може би се принудени, уценети. Некоја трета страна бара да го права тоа. Има и други варијанти, во секој случај, прилично ефтина приказна, прилично така звучи она удбашка од време на социализмот, еве, ваков доказ, така кога нема ништо во тоа. Секој може да си напише, ја можам за 15 минути да напишам писмо и да кажам ова е од Александра Николовски. Што го не знам, Александра Николовски му дал предлог на Алија Кмети, например, дека ако има во октомври избори, ќе коалицираат со други. И да го извадам USB-то, да кажам, ево USB-то, на кој што Мисковски преку Александра Николовски нуди на други избори и потоа коалиција. И што е тоа? Не знам зашто се занимават со такви методи. Ти да се фокусирани на нарушење на СДСМ, тие се толку слаби. Тие се толку катастрофа во нивното работење, што не знам зашто посилно не наоѓаат и да ја слушат таа влада. Ова е влада која што е на стаклени нозе. А опозицијата некако е пасивна, особено главната опозиционна партија. Чисто да разјасниме заради гледачите, со овие измени на Кривичниот закон и за кој што, прво се тврдеше, прво опозицијата тврдеше дека ги прави власта за да може да си ги, да се амнестира. Да, и тоа е точно. Тоа е точно. Значи, Мисковски интервјуто го дал за ФАЦ, за германски ФАЦ на 5 септември. Две недели потоа, наративот на ВМРО-ДПМН е дека тоа е нешто што си го направиле власта заради нив во иднина да бидат на некој начин амнестирани. Или олеснето да им биде ако се почне некој политички прогон против нив и така натаму. Кога излезе интервјуто, две недели погасно, на 19 април, практично видовме дека во една секунда се смени наративот на ВМРО-ДПМН. Значи, две недели еде муабет, после две недели друг муабет. Одеднаш испадна дека тоа било направено таа за СДСМ и за Никола Гриевски, уште и дека Никола Гриевски го бара, уште дека и го напиша. Да, практично се гледа намерата да се наметне друг наратив. Ако на 5 септември тој кажал законот е направен за да власта се амнестира и потоа, нели, после интервјуто, практично тој на 5 септември ја започнал операцијата хајката против Никола Груевски. Да, тоа е започнал на 5 септември, а две недели зборувале дека дека законот си го направил власта за нив, што јас исто така мислам дека е тоа. За мене не може да биде веќе од таму 8-9, не знам колку предмети се, само за еден. Валјда ако го правев јас, за мене ќе го направев за сите, така? Yeah. Или барем за речи си сите. Зошто би правил само за еден предмет, тоа е чудно, многу чудно што толку, кога веќе решиле да толку во некаква офанзива против мене, без да им дадам повод за тоа, барем да осмислиле нешто попаметно. Дополнително оно што... Некако, во минатото таа партија подобро функционираше кога легуваше во некои политички битки, поинтелигентно се делуваше. Зашто е сега вака, не можам да разберам. Јас, кога ги слушам, се смеам. Во јавноста во Македонија се дискутира доста и зачудена е јавноста зашто се критикува Кривичниот закон од страна на ВМРО-ДПМН, а ВМРО-ДПМН практично беа присутни кога се носеше законот во собрание и правеа кворум. Инаку мнозинството немаше кворум за воопшто да продолжи работата на собранието. Знаете што, предпоставувам дека тоа го направиле затоа што тој закон помогна и на други воји од ВМРО-ДПМН. Така што тоа е тоа. Тој закон, според моје мислење, е правен за власта да си ги олесни евентуални некои прогони во иднина, да си ги олесни. А некоја како колатерална корис, нели обратно од колатерална штета, е што, не знам, 5, 6 или повеќе поединци од ВМРО-ДПМН
на некој начин, што има по еден предмет, по два предмети, се ослободија, се односно, на тој начин ќе им се застара делата. Кај мене ситуацијата е друга, кај мене трупа, колку што може да натрупаат, измислува, колку што може да измислат. И не знам што би ми завршило на мене еден предмет, што би ја праќал USB, апликоа, она, за на крај од да не се 9, да се 8 или да не се 8, да се 7 или да не се 10, да се 9. Така прилично нелогично. Мисловски тврди дека имате формирано ОСКА, ќе ја кажам во наводници, со СДСМ, со актуелниот премиер и лидер на СДСМ, и со ДУИ против ВМРО-ДПМН. Можно ли е човекот кој што 11 години беше председател на партијата, не, повеќе мислам, бевте 15 години бевте председател на партијата, лидер на ВМРО-ДПМН? 14 и пол години бев председател. Да, и 10 на 11 години бевте премиер, практично ја држевте таа партија на власт. Да работи сега против председател, член, неизвршен министер и така, да. Можно ли е сега да имате вие ОСКА направено со СДСМ и ДУИ против ВМРО-ДПМН? Не, такво нешто не е можно. Тоа е пропаганда. Тоа е слоган. Они смислиле слоган ОСКАТА, ДУИ, СДСМ, ГРУИСКИ. Како се ја закажам ОСКАТА, Мицковски, Заев. И само да го повторувам тоа. ОСКАТА, Мицковски, Заев. Очигледно се тргнати во една, по мене, сосема непотребна офанзива. Не знам дали некому мора тоа да му го испорачат се, дали е тоа на Заев, дали е на некој друг центар. Дали некој им има нешто подметнато, не можам да разберам. Дали сега се чувствуваат посилни, па ајде сега со Гуриски се пресметаме, па еве, може би ќе личиме уште посилни. Не можам да ги разберам, мислам дека само гугат од ова. Обично еден лидер гледа сите да ги, сите да ги плоти, да ги обедини, да партијата биде посилна, да направи поголема победа. Овде некако гледаме обратни процеси и не можам да ги разберам. Вие тврде се дека се сомневате и практично и сега во одговор на ова прашање се сомневате дека постои соработка. И уште нешто ви кажам, значи оние тврдија дека не тргна приказната само за законот. Тргна приказната дека тука имало во Будимпешта тајни средби. Да, тоа ми беше прашањето, да. Документација, фотографии, делегации од власта доаѓале. Па те доаѓаа Атан Груби, те доаѓаа Али Ахмети, те Зечевиќ, те кој ли не наредија. А сме го преговарале тука законот. Се испада не сме го преговарале законот, туку пред две години сме ги го пратили. Па дека тајните средби не биле, се испада од последното интервју на Мисковски дадено за АЛСАД, излезе дека не биле тајните средби сега, туку пред 8 години биле. Во 2015 во рамки на Пражинскиот договор, кога се преговараше Пражинскиот договор. Така да кажуваат, па се демантираат, некако конфузно, нервозно, неподготвено. На Мицковски и на раководството актуелно на ВМРО-ДПМН беше дека вие имате наводен договор со актуелната власт да се вратите во Македонија и од тука да делувате во насока на разединување на гласовите на ВМРО-ДПМН и со тоа да се обезбеди, да се притисне практично пратеничката група на ВМРО-ДПМН да се обезбеди, да се обезбеди доволен број на пратенички гласови за уставни измени. Па имаше тврдења дека вие сте контактирале со пратеници, дека сте ги убедували. Има ли такво нешто, сте убедували или пратеници се уволи? Имате ли контакт со некој пратеници? Па јас најмалку година дена немам разговор со ниту еден пратеник. Исклучувам тука некој ако ми честитал нова година, ап со порака, па сум обратил со порака, кратко благодарам, честитки возвратни и така. А јас разговор со пратеник најмалку година дена не сум имал, а и пред тоа многу, многу ретко и никогаш на оваа тема. Еве, ги повикувам пратениците, еден ако има, на кој што сум му се јавил на оваа тема, или било како, може би тој ми се јавил или било како, слободно нека излезе, нека каже. Праќање на Facebook, на вашиот профил, дека ги повикувате и апелирате пратениците да не гласаат за уставни измени. Тоа се третираше од оние, како да кажам, гласноговорници на ВМРО-ДПМН, дека како да не постои таков став, како да не сте го кажале тоа. Па еве бара и одговори, бараат одговори, демек Никола Груевски да каже дали е за уставни измени или не. Еве, сте за уставни измени, подржувате уставни измени или не? Не, аз кажам, дали стојам за тој став на партијата? Да, не треба да го менува. И однака менуваат многу често ставови. Тоа е ставот, треба се пера со тој став. Но клучното прашање за понатаму, клучното прашање е историјата. Ова не е ни 5% силно и значено колку што е прашањето за историјата. И тоа е клучно и за Бугарија. Бугарија бара
да прифатиме дека до 1944 година, 2 август, заседанието на АСНО, граѓаните што живееле, нашите предци во Македонија, сите се чувствувале за бугари. Говореле диалект на бугарскиот јазик и визави тоа историјата на тие луѓе и на нивните преходници претходно била дел од бугарската историја. Тие покажуваат обшта историја, што во превод значи заедничка историја, тие мислат на тоа. Тие не мислат заедничка и измешана, тие мислат на практично на нивната историја, на историјата на Бугарија. За ние сме биле блиски народи, сме имале и позитивни и помалку позитивни ситуации низ минатото, а меѓутоа македонската нација не е создадена на 2 август 1944 година. Има докази за тоа. И тука ќе се крешат побјата. И тоа прашање треба на време да биде аргументирано одбиен. Си имате ли видено со него? Имате ли некој состанок направен од како е лидер на партијата? Не, знаете што? Мицковски, од како стана председател на партијата, го сретна само 4 пати, помеѓу крајот на декември и февруари 2019. Потоа ја прекина комуникацијата, еднострано, и прв пат не побара пред во оној период кога имаше исклучување од партијата, па имаше доста негодувања од поединци и така, тогаш ме побара, 2-3 пати се видовме, ништо посебно значено разговор. Потоа дојдов во Будимпешта и од тогаш немам апсолутно никаква комуникација, ниту лична, ниту телефонска, ниту за пораки по телефон или слично. И тој насекаде се фали со тоа, тоа е прилично гор што нема никаква комуникација со тоа. Бидејќи тука негаде завршува времето за овој Zoom повик, ви благодарам на вклучувањето, ви благодарам на интервјуто и на ставовите. Благодарам и на вас за повикот. Јас се трудев да не давам видео интервјуа, меѓутоа, еве, премногу спекулации се појавиа, премногу интриги, премногу лаги, премногу звакав. Се трудев да го менаджирам сето тоа без многу, но доколку се решат да се занимаваат со мене до изборите и се овакви глупости, тогаш тука сум, нема проблем. Драги слушатели, го слушнате интервјуто со екс премиерот Никола Груевски, кој интервју беше дадено на екс, тоест на телевизија, не на телевизијата, не на него, на Инфомакс и емисијата Тешки муабети. Се случи пред неколку дена, поточно во понеделникот.
Со ова нашата радиопрограма за денес ја завршуваме, но не значи и крај. Слушајте на 247, а секоја недела со нова програма. За повеќе информации, јавете се кај нашиот уредник Пошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552. Бошко, ајде сите заедно да се фатиме на орото македонско. На тешкото колешке.